Дијалогот е основната превентива во надминување на младешките конфликти, едногласни се експертите и младите. Ова, меѓу другото, се слушна на денешната меѓународна летна работилница, каде младите ги изнесуваа решенијата како да се спречи или изменаџира конфликт. Главната цел е подобро е да се спречат тие конфликти, да не дојде до конфликти, нели? Секако за тоа е најдобро јавно и транспарентно да го кажуваме нашето мислење, нашите ставови, да разговараме со нашите блиски, да се трудиме да им помогнеме. Секако да се извлече некаков заклучок од проблемите со кои што се соочуваме, како би можеле сите странки кои што се вклучени во самата ситуација да бидат задоволни. За експертите не е само дијалог алатка во решавање на конфликтите. It's not just a dialogue between them, it's just to train them how to be more Не е само дијалогот како алатка, но и обуката како нервозата и анксиозноста истиот, конфликтот да се совлада. Тоа ќе се реши со анализа на конфликтот, откривајќи ја неговата суштина. Вакви и слични работилници на актуелни теми кои ги засегаат младите се планирани во наредниот период во Штипскиот дом на млади.